Вардар го очекува првиот четвртфинален двобој со ПИК Сегет од Лигата на шампионите. Тренер на ПИК Сегет знаеме кој е, Хуан Карлос Пастор. Се познавате доволно вие двајца. На што мислите дека тој ќе обрне посебно внимание на овој натпревар? Не знам, не знам. Пред натпревар секогаш е лесно да кажам нешто, ќе биде ова и ова, ама никогаш се знае, никогаш се знае. Ние сакаме да биде спремни, тренираме, правиме многу работи и после во натпревар ќе видиме ако ќе биде добро или не. Давид Дејвис сега тренер во Веспрем, играа тие два пати со ПИК Сегет, ви се јави, се слушнавте, искомунициравте за да ви каже некои тајни од ПИК Сегет? Не, не, не зборувавме, ама јас гледав натпреварот и за Сегет беше победа, игра се многу добро. Во еден натпревар беше 9 разлика за Сегет и ова е дека Сегет е многу добра екипа, ама исто, после Сегет Веспрем беше многу, многу, многу блиску. И сигурно дека ќе биде многу, многу тешко натпревар, Сегет е многу добра екипа и ние сега немаме многу играчи, ова е нашиот проблем. Јас мислам дека натпревар ќе биде многу долго за нас, ама тука играме со публика, играме во Скопје и ќе правиме се. Во овој момент, колкави се шансите на Вардар да оди на Final Four? Не знам, не сакам да кажам ние сме фаворити или Сегет, само сакам да мислам во натпревари, ќе играме 100% и после две натпревари ќе видиме кој оди на Кёлн. Уште едно прашање. Како играч освоивте титула со ПИК Сегет во ЕХФ Куп, можете ли со Вардар како тренер да освоите титула? Како не, како не. Не знам, ама сите кои е тука, сите сака да игра утре, ќе игра сите најдоброто како може и јас само сакам ова.